ова издание. Првиот ден на училиште почна со делумен штрајк. САД го слава денот на трудот. Какви права денес имаат американските работници? А како се одвива процесот на посвојување милениче во САД? Повеќе во продолжение. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Ньюсфлеш на гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. САД денес го празнуваат денот на трудот. Правата за кои се бореа работниците со години наназад денес вклучуваат 8 часа работа на ден, 5 дена во неделата, здравствено осигурување и платен одмор. Еве ги вестите. Во 1880-тите години имаше напори за признавање на правата на работникот во САД, кој тогаш работеше најмалку 12 часа на ден, 6 дена во неделата со делумна плата. Дури и децата на возраст од 5 години често работеа во фабриките. Бенефиции за здравствено осигурување тогаш не постоеа. Сојузните држави една по друга изготвија и донесоа регулатива со која се утврди ден за славење на работничките права. На 28 јуни Конгресот донесе закон со кој секој прв понеделник во месец септември го прогласи за национален празник Ден на трудот. Правата за кои се бореа работниците со години наназад сега се почитуваат во најголемиот дел од работните места, а вклучуваат 8 часа работа на ден, 5 дена во неделата, здравствено осигурување и платен одмор од страна на работодавците. Со цел да се задржи духот на традицијата, некои американски градови денес организираат паради и одржуваат манифестации во чест на работниците и нивните семејства. Повеќето работници пак денес не работат, а денот го поминуваат најчесто во паркови или на плажа. Денот на трудот неофицијално се смета и за крај на летото. Ураганот Дориан ги погоди Бахамите со ветришта од 270 км на час. Метеоролозите го оценија како разурнувачки и опасен по живот. Според досегашните информации од Меѓународниот црвен крст и од властите во Бахами, оштетени или целосно уништени се речиси 13.000 домови. Метеоролозите предвидуваат дека Дориан во текот на оваа недела ќе го погоди поголемиот дел од Атлантскиот брег на САД, меѓу кои сојузните држави Џорџија, Јужна и Северна Каролина и Вирџинија. Во реонот на Њу Џерси се очекуваат обилни врнежи. Иран соопшти дека ќе направи силен исчекор од меѓународниот нуклеарен договор од 2015 година, доколку европските држави не преземат чекори за да помогнат во заобиколување на санкциите за продажба на нафта кои ги воведоа САД. Иранските власти поставија рок до петок за друго повлекување од договорот, со кој беше ограничена нуклеарната програма на државата во замена за олеснување на санкциите. Иран веќе ги надмина ограничувањата на количината за складирање и збогатување на ураниум. А учебната година денес почна со делумен штрајк. Министерството за образование најави дека до крајот на месецот ќе се најде решение за покачување на платите за 25%. Од утре пак се очекува наставата да продолжи да се одвива нормално. Јавува Владимир Мирчевски. Дел од учениците во земјава наместо во училниците првиот ден од новата учебна година го поминаа пред затворените школски врати. Голем број основни и средни училишта поради штрајкот на наставничкиот кадар за поголеми плати денеска не одржаа настава. Во други училишта пак се примаа учениците, но немаше настава, додека пак во некој денот помина според планираното. Додека родителите забележуваат зошто се чекало до последен момент пред стартот на учебната година да се решаваат барањата на самостојниот синдикат за образование, Министерството уверува дека до крајот на месецот ќе се најде решение со синдикатот кој очекува покачување на платите до 25%. Размислуваме сериозно и за тоа сме кажале и сме ветиле јавно дека продолжуваме со нашите напори за подобрување на статусот, општествената положба на сите вработени во дејноста образование. До сега сме стигнале до 10,8% и ќе продолжиме понатаму со покачување на платите. Во СОНК се задоволни од резултатите од денешниот штрајк. Преговорите ќе трајат до крајот на месец септември, очекуваме во овој период од еден месец да се договориме со Министерството и со владата за висината на процентот на зголемување на платите во дејноста образование. Доколку тоа не се случи, ние од 1 октомври, односно од почетокот на октомври, ќе имаме седница на Советот на СОНК како орган на одлучување, ќе расправаме
околу понудената опција, дали да прифатиме или не. Штрајкот беше предупредувачки. Од утре наставата ќе се одвива нормално. Ако не се исполнат синдикалните барања, штрајкот ќе се активира. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. Трговскиот спор со Кина се одрази врз фармерите во САД, кои дополнително се справуваат со екстремни временски услови. Кејфа Рабо со деталите. Меган Дваер уште пролете била загрижена дека годината нема да биде родна. Постојаните дождови ја попречувале сеидбата, а некои површини воопшто не биле засејани. Но денес е убав ден, има сонце и повеќе од потребно. Прво имавме премногу дожд, за потоа цел јули ништо. Ова е сериозна суша. За еден месец не наврнаа ни 4 кубни сантиметри. Рид Томпсон сепак успел годинава да ги посади сите култури што ги планирал, но има друг проблем. Кога започнавме со сеидбата, цената на пченката се спушти на $3, а на гравот под $8. Тоа е помалку од лани што Томпсон го припишува на кинеските царини. Тој сепак им се радува на облаците над неговата фарма. Иако радоста му ја реметат политичките ветрови. Стравот за производството е реален. Згора на тоа се намалуваат можностите за трговија. Купувачи има се помалку. Тоа е голема грижа. Нашите фармери во моментов се во незавидна ситуација. Ова го објаснува економистот Мајк Дуерти. Се е собрано заедно, вели тој. Кина се заканува со бојкот на американската соја, свински грип ги уништува свињите во Кина, а свињите се хранат со соја и се разбира непредвидливото време. Каде да се свртите, полињата со соја се проредчени. Нема да има добар род, а со тоа и приходите паѓаат. Дваер размислува за она врз која нема контрола. Се уште сме нервозни, дали родот ќе стаса пред првиот мраз. И се надева дека и трговските односи со Кина ќе се затоплат. Американците посвојуваат повеќе од 3 милиони мачиња и кучиња годишно. Најголемиот дел од нив ги наоѓаат на улица. Кристина Шевченко беше во прифатилиште во Лос Анџелес. Погледнете. Овде живеат повеќе од 200 мачки и кучиња. Кај нас се носат загубени кучиња и мачки, за подосна да бидат вратени на собствениците. Ако од некоја причина собственикот не може да го чува, тие исто така се носат тука. Секојдневно заселништето го посетуваат стотина лица во потрага по домашно милениче. Доброволците ги пречекуваат, но и се грижат за животните. Започнав да волонтирам овде откако почина моето куче. Сакам кучиња, но преголема обврската да го имате кучето дома. Ако некој сака да присвои миленик, прифатилиштето има посебни простори каде што луѓето и домашните миленици може да се запознаваат меѓусебно. Но ова е само еден начин да се најде домашно милениче. Во Сан Диего секоја година се одржува саем каде прифатилиштата и групите за заштита на животните носат животни на кои им е потребен дом. Во прифатилиштето во Лос Анџелес доаѓаат животни од секаде, не само од градот, дури од Мексико каде проблемот со кучиња скитачи е голем. Ова куче во Калифорнија било донесено од Иран. Неговата нога била врзана со нешто, беше тешко повредено. Кучето има 8 месеци, дружелюбиво е, пресладко. Сајмите помагаат и до 120 животни да најдат дом. Новиот собственик треба да пополни неколку формулари и да плати за трошоците за вакцинација и стерилизација. Сандра и незините синови дошле да посвојат едно, а се враќаат дома со 2. Се надева дека посвојувањето ќе ги научи децата на одговорност. Баравме едно, но овие одат во пар. Решивме да ги земеме двете. За 2 деца супер, за секој по едно. Се повеќе и повеќе американци се решаваат за домашно милениче. Добро е за двете страни, и за животните, и за собственикот. Благодарам на вниманието. Ова беше Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Се гледаме утре повторно со нови информации. Пријатно!